Početni gledanje, gledajući dobrovečer, povtorno smo zajedno u emisiji Ta Arena i nemam namjera da zborujem za futbol od ova emisija, međutim ta ispadna kako što ispadna, u ovije, ajde joj će s osmanom da kažem, ovije ludi vremenje, ovakva jedna luda država koja politički je sve izmešano i najbolje da se zborova za futbol, gledajući to i nije večna tema, ne li, a nema niko da se naloti, kobajaki. Kako i daje, znači nema da zakačujeme nikogo, čisto jedna porelaksirana emisija Reši večer vad imame. Sa moj drag prijatelj, inače pronašen sudija i mnogo funkciji pozadi sebe, ako ima potreba, on to i sami joj ti kažem, nije to da smetam neka prednogo dobrogo, znajete, i beše čest gostin za vreme Evropskog prvenstva u futbol, u emisijata posvetena na tom Evropskog prvenstva. Gospodinot, ajde, gospodinot Goce Popev, moj prijatelj, ja se nema da go persiram, se znajeme dolgi godini. Goce, dobrovečer, dobrodojedi uštednaš u emisijeva, ti posakvam. Znači, sakam da imam jedna porelaksirana emisija, da si napravim jedan čaršijski, može bi muavet, tako rečeno, oko ova sve što se slučava u makedonski od futbol, a osobeno, akcent na ona tvoja bolna točka bi možel da kažem sudijite. Kakvi se sudijite? Imamo li dobro sudenje? Kako bi še porano imati sudijite svega? Sudati se nekoja gordost, imati stav, nemati stav? Da li se staveni pod nečija kape i tako natom? Ja mislim neka, ne mislim sigurno, ne samo jasni i mojte gledači, imati prednogo dobro te zna neka si čovjek koji što nema, što bi se rekao, vlakna na jazik. Osobeno svega posle toliko godini iskustvo i kako sudija i funkcioner u Futbolskata federacija na Makedonija u vrske su sudijite, ne li? Tako što mislim nekad ima za što da razgovarame večerva. Ajde ovako da počnemo. Ja sam moram, znam da kad ne znaš, ne znam, ja sam međutra mnogo brzo se slučio dve raboti. Vardar v povrstvo je pobedi Škendija 3-1, za dva dana izgubi 3-1 za polufinalni kup. Ne sekam da asocijam na ništo, da li je mjesto na nemjesto, najde je tvoje vidovanje, povjeri. Može bi, nažalost, moja ne, nego, nažalost, na makedonskata javnost. Jas na futbolske nadprevari ne vodam. Može bi malko zvuči za neverovanje, međutim, pa jaz dolgo vreme ne odam na nadprevari, jednostavno ne gledam u ova naše prvenstvo nešto što može bar malko da go zadovoli onaj pravi od ljubitelj na sportu. U toj aspekt ja ne ni gledav, ja ne znam da li je prenesuva na malite ekrani, redovno je prenesuva Sitel 3, ali jaz ne gledav. Točno je ova konstatacija, gledam niz grado se zboruva, međutim, videjki ne su mu je gledal, ne možem da kažem, međutim, čudnovato, Vardar igra mnogo dobro na prvenstveno, te pa ubedljivo 3-1, prema čitajki i medijumite dobiv pečatok deka Vardar i nadmoćok je osvoji šampionskata titula, međutim da se izgubi za 3 denaca tako ubedljivo, ko što kažuvati i drugi koji go gledale deka Škendije i možele poubedljivo da tepa, jednostavno se gleda nešto što faktički dava na sumnje. Međutim, koja čovjek ne gleda, ne može da bide deci da mu se to tva. Niko ne tvrdi, malo. Mislim, kako da ja poslom emisijava. Ako, nikako problem. Međutim, jaz da vi kažem, dolgo vreme u makedonski od futbol ovakvi nadprevjeri se dešavati. I ne veruvat u nekoj rezultati, i može bi se pravo i publikata veruva i ona malku što je točno, oni se razveruvat i jednostavno ne odat na stadioni. Samo jedan podatak, da se ne dovrzam na prošle. Ne može jedan pravo derbi, zato što nema poveće derbi. Nema poveće to. Ne može ni na prsti. Da prekćera u nedelata imaše 3000, prema ona što pišu u medijumite, včera 700 gledači. Pa se prašuva me, koja je to derbi i koja je ona što privlekuva da narod odi na stadion? Što treba se slučiti kada da se vrati publika na teren, ne znam koji treba da dođe od igra. E, verojatno, super kupet na 8. koji će biti 8. avgust. Od Liga šampioni i Liga Evropa pobednicite. Verojatno ti je ona ponovno stadion od tega. Da, Pero, ali se prašuva me, da li ova makedonska futbolska javnost, ova, ja se od svekoga su mnje cenil, znači od mali noze do den denes, cijela makedonska futbolska, ne samo skopska,
премногу го знае фудбалот и премногу го сака. Дали оваа македонска фудбалска јавност заслужила да се чека еднаш во 20 години ваков настан за да го наполни стадионот? Или дали се чека да доеге една Шпанија, една Англија, една Немачка, една Франција, една Италија да повторно една се наполни стадионот? Па за ваша информација, еве бевме сведоци. Да. Италија е светски првак, европски првак. Сега стадионот не беше наполнет. Да. Иако повеќето пола од картите биде дадени да се дојде, да се што повеќе со помладата генерација наполни стадионот, да има некоја атмосфера. А што е најтрагично, само ќе се надоврзам на твојот разговор, на твојето излагање, не доаѓа да ја гледат македонската репрезентација. Да. Доаѓа да ја гледат Шпанија, да гледат Италија. Така, така. И тоа е трагедијата. Знаете, однапред дека нашата репрезентација ќе изгуби. А секога се одела порано. Исклучиво оди за нашиот тим, така, за нашата репрезентација. Така. Тоа треба да те привлекува, а не да те привлекува името на другата. Ако се гледа за некој фудбалски патриотизам да се истакне. Така. Али, на жалост, кај нас долго години и се повеќе тоне и тоне. Значи, тоне, затоа ќе поразговараме. Мене ми е често пати кога со некој разговарам за фудбалот, меѓутоа кој што бара алиби, може би, за слабата игра на репрезентацијата или за тимовите и така натаму, и кој ќе почна да ми кажува, да му обидуваат, ама знаеш, ние сме мала земја и не можеме да имаме, кам, чекай, застрани малко, колко жители имаме? 2 милиона. Колко има Исланд? 300 000. Е па, која е помала земја? Исланд. Каде Исланд во Европа? А зашто, Перо, толку далеко одиш за Исланд? Сакам да кажам. Не, ја сакам да ти кажам нешто. Еве ти е Црна Гора. Помала, еве го, таа е помала и од Скопје. И од Скопје. Па еве оди на неколку првенства. Еве ти е Босна и Херцеговина. Еве утре Косово, утре Косово ќе оди. Чуди. И па што, што ние сме направиле? Не, сите не, овие години. Така е. Се работи за тоа, или правиш фудбал, или не правиш фудбал. Токму тоа. Меѓутоа, кај нас не се гледа тоа. Кај не се гледа интересот. Ама секоја фудбалска власт дошла до сега. Сето тоа само интересот. Се се обеќава во кампањите, ќе се направи оваква реформа, таква реформа, овакви стадиони, такви стадиони. Кажете ми вие, до ден денеска. Ниеден. Кој е во свет, не во Европа, се игра првенството од можни 10 тима, 9 играат на туѓ терен. 2 години поред. Тоа е Брегалница, тоа е Пелистер, тоа е Победа, Шкенди и Ренова игра. И едино Вардар игра на арената и понекогаш работнички, ако се одобровола да им ја дадат арената. Да. Па јас се прашувам, кои се тие првенства? Каде е регуларноста? Второ, еден од факторите. Како може, било да е тоа дерби надпревар, било да е обичен надпревар, да не се игра на свој терен, тоа е на туѓ терен и на свој терен да не се носат гостински и навивачи? Перо, да се прашаме, за кого се игра фудбал? За играчите, за судиите, за делегатите? Не. Исклучиво се игра фудбал прво за публиката. Тоа е амбиентот кој го ствара. А зошто исклучуваат гоце? Бил надпревар висок ризик, нема да дојдат твоите навивачи. Немаме капацитет да се справиме, односно државата, нели или организаторот, нема капацитет да се справи со 5000 гледачи? Ја мислам дека државата, да не е фалам, има. Фудбалската организација не може да ја организира тоа. Затоа што и тоа е сообщение што даваат ПМВР, не дава гаранција заради тоа што има други прекупации и ради тоа не може. Ма немој. Како не може вчера, ако се очекуваше 5000 гледачи, од кои 3000 ќе дојде од Тетово, 2000 од тука, да има еден амбиент да обележи дека игра денеска Вардар и Шкендија е стварно празник на фудбалот. Па еве ќе ви кажам, Тетово долго време живее за тоа Шкендија, за таа Ренова, ете, пошто Тетекс и Љуботен отидеа во Заборав. Во Вардар исклучиво ги чека Пелистер, кој секогаш бил посетуван тука од шкембарите, доаѓаат мајмуните со Победа, доаѓаат сите тие да го наполнат градски стадион, не може да се прави. Па за кого се игра фудбалот? А по друга страна се вика да се врати публика на терен. Како? Не знам. Како? Пазете сега. Еве, пак ви кажам, во оваа економска ситуација, кај што си страден, дури и во Скопје да плати 100 или 200 динара карта, и кога ќе решиш додиш, а камо ли сега додиш, посто казнет ми е теренот или немам теренот,
разни причини, треба да одам во Охрид, да платам автобус, да платам ручек, да платам карта. Па кој е тој навијач во оваа сегашна економска ситуација? Што може да, да си приушти, да оди до Охрид, да го гледа Вардар, работнички, ецетера, ецетера. Јас лично не верувам дека е толку усијана работата, да нема да, барем не беше, нели, до сега ќе имало тепачка, ќе имало нереди, па или си држава да ги смириш ти или не си. Се, ако некој ми каже не е можно, веднаш ќе му кажам лаже, смирували многу поголеми бројчено, нели, на јувачки групи по свету. Еро, долго време сте вие спортски новинар. Исклучиво ве ценам затоа што имате познавање. И во ова сегашна самостојна Македонија и порано. Па јас да ви кажам, какви дерби си игра во Тетово, во Битола, во Штип, во Прилеп, зборувам во таа второлигашка конкуренција, кај што Прилеп беше прогласен за најфутболски град во источна група во таа Јослави. Па никогаш инцидент немаше. И тој тогаш се игра, ако уопште треба да се каже, со ривали од Црна Гора, од Босна и Херцеговина. Како во Македонија толку стана аверзично да еден со друг навивачите? Ние ги направивме. Јавноста повеќе во смисол дека, па што ја знам, Шкупи се мрзи со овај, Напредок од Кичево со овај, не. Тоа е демагогија. Тоа е неспособност на тие што го водат од преборување. Па како не може да се напреди? За кого сега игра Битола? Еве, сега е во една експанзија на резултати и добар тим. И сега едноставно Битола не може да го види Пелистер свој. Или победа после долго време се враќа. Па ја ќе кажам, за кого се игра фудбалот? Тоа е утопија. Имам и уште поубав пример. Минатата сезона, Вардар Неготино и Тиквеш. Дерби 5000 гледачи. Така е. А то, таму може да се одржи. И мирно. И мирно. Нема висок ризик, нема. Велак Неготино и Кавадарци не се сакале, се мразеле. Тоа од секогаш не се сакаат. Ама овдека длака не фали. Не фали, ма не. Епа, значи нешто некој не сака да се позабавува со тој проблем и тоа да се реши на задоволство на публиката, на фудбалската публика. Гоце, колку е исполитизирана публиката сега во Македонија? Па мислам дека не е исполитизирана. Не. Исполитизирани се тие што, да речеме, во моментот ги водат клубовите, кои сакат да се прикнолат кон власта со своето понашање за да нешто докажат. Јас мислам, она што е владе, бара она што гледам како овај читател, дека исполитизираност нема, иако во дело тие клубови седат општините. А грото од општините се во актуелната власт. Тоа е Штип, тоа е Битола и тука. Меѓутоа, мислам, на теренот нема таква исполитизираност за да се рече дека, аха, овие се од оваа власт, овие од оваа власт. Не. Мислам, меѓу екипите не, а во раководствата, кај што фактички ги водат тие, апсолутно да. Едно друго прашање, ајде сега ти ја пренесам. Исклучително те ценам и знам дека можеш да одговориш на ова прашање. Малку е попровокативно и не би се осмелил, може би, да му го поставам на друг. Колку е оваа сегашна актуелна политичка ситуација, колку е пренесена на меѓуетничките односи во клубовите, во смисла албанска публика доаѓа со шкендија, овдека македонска публика, јас немав впечаток дека се, барем до сега како беше ситуацијата, немав впечаток дека толку се комитите со балистите и така натаму, како веќе се нарекуваат, да, за јадане да доде до крв проливање, до тепачки и вамо таму, сега веќе и тоа се користи во интерес на публиката. Значи, колку сега меѓуетничките односи се користат за дневнополитички цели, зборам во... Па јас пак ќе го кажам, во уводот на тие надпревари, повеќе тензија се ствара во најавата, во медиумите, дека може да стане нешто. Јас долго не памтам, стварно не памтам. Може би пред 10 години неколку инциденти имаше тука, кај што баш на таа, овај, да речам, меѓуетничка нетрпеливост се беше и тоа инцидентите беа во ходниците. Али пак не беше она изразито.
ja сега не видов озање, иако сега политичката ситуација е овака каква е, сега не видов нешто таков набој да на теренот тебе јас очекував искрено. И двата надпревари меѓу Шкенди и Вардар, дека има повеќето борба, повеќето грубости, повеќето неспортски... Беше вред. Па со два или три картони, во такви дерби, со два или три картони, па перо, значи нема ништо тука. Уводот е во сето тоа дека ете може, аха, да не се... Па еве сега еден пример ќе кажам дека не е така. Пред две години, исправиме ти, се игра дерби надпревар во Штип меѓу Брегалници и Вардар. Сите очекуваат да Вардар победи, со тоа или бот, или победи, не ме фајќи за збор, да едноставно се прокламира за првак. Брегалници игра достојанствено, изигра машки, изигра, мислам, еден-еден, Шкендија стана првак. Дали ме разбира? Значи, нема меѓу клубовите таква, да речем, заразеност, да фактички на таа меѓуетничка основа се прават и инцидентите, и намештајките. Бар за мене. Каква е таа магија кога играчите меѓу себе, значи на два спротивставени клуба, еве да земе Шкендија и Вардар, се меѓу себе добри пријатели? Да. Сме имали прилика и ти како спортски работник, како спортски новинар, сме седеле заедно со и од едните и од другите, нели? А публиката ќе се истепа меѓу себе. Повеќето управите со соопштенијата се тепаат, па публиката, неголи играчите на теренот. А играчите се феноменални пријатели. Затоа ви викам, тензиите ги држат другите, кои веројатно припаѓаат на нешто што во моментот е непопуларно. Ето е супер констатација. И споѓајќи од тоа, значи јас пак, може би сум непоправлив оптимист, меѓутоа сметам дека може многу лесно да се тргне, значи, од играчите преку управите, да се дојде до публиката и да ги снема дефинитивно веќе тие меѓунационални, етнички, меѓуклубски омрази и така натаму. Значи, може да не се сакат, и тоа може да не се навредуваат. Перо, нема да откријам топла вода. Тоа е неработењето во клубовите. Со овие навијачи, што скоро сите тимови ги поседуваат, да управите на клубовите, работат, створат еден контакт, створат едно дружење со тие водачи на тие навијачки групи. Ја мислам дека ќе биде беспрекорно. На сите терени во Македонија. Јас сум оптимист затоа што и кога судев, знам како тие клубови големи работеа. И тога се навиваше. И тогаш имаше еуфорија. Меѓутоа знаева како да им придат, знаева дел од тие пиротехнички средства да финансираат, али рекоа до таа граница, понатака, не. Секогаш беше на висина. Сега малку да поработат со тие водачи на навијачките и фанови, ја ќе ви кажам, и тука ќе се створи ред. Може, али веројатно, прво, не се знае или не му одговара. Браво. Ети, тоа не му одговара, едноставно, тоа е изразот. Али тоа е Македонија. Од една страна имаме, како велат, професија навивач, кој што живее од филиан човек од управата, да, кој што е врзан може би политички, него го платја и по потреба си ги користи неговите услуги. Така е. Тоа е жално, веќе нема никаква врска со спортот. И па тогаш ние викаме, дали се тие прави навивачи, дефинитивно или едноставно не го сакаат клубот, не го одат од друго. Затоа што ви реков, ако сето тоа така систематски се работи, со години се работи, ќе се створи еден нит меѓу клубот и тие фанови и ќе оди тоа прекрасна синхронизација за правите навивачи. Е, сега уште едно прашање. Дали ако е таков односот во клуб, локална самоуправа и така натаму, дали Фудбалската федерација може да тргне, да почне една акција која што би значила помирување на, условно речено, помирување на клубовите за да се стаса до некои навивачки групи да се помират и тие да се смират? Може. Може. Па едноставно... Значи, тоа и е работа во ствари на... Па сега, не сакајќи, ја начна темата. Да, па да. Сега ќе ви кажам.
колку сме, 25 години самостојна, толку поправиме. За сите овие години на самостојност, само еднаш се створи Сдружение на праволигаши во времето на Хаджиристески. Иако беше тоа едно сдружение повеќето на темпераментни преседатели, да, на темпераментни, да речам, челници на клубови, кои на тие седници се имаше, меѓутоа тие си ги бара своите овај права, а се реализира фудбалската организација своите обврски. Меѓутоа во тие дискусии се знаеше правото на клубот, правото на фудбалската. Сега нема сдружение на праволигаши. Кој е тој што ќе побара? Или фудбалската организација да ги викне сите тие, тоа тој што го напомна, да им каже некои смерници како да се прииде, како да се работуваат, па тоа ќе оди перфектно. Па ние не сме див народ, македонците. Не сме. Па, апсолутно не. Па ја не да ги фалам. Дел од навијачите на Вардар, еве поточно со комитите кои вака од што се среќаваме, па има прекрасни деца. Мислам, вака ако јас одам и разговарам, гледам дека тие го сакаат клубот, па тие малку треба да им се прииде, да им се каже она најпотребното што треба, да се организираат, па ќе кажам, со оваа снага, со оваа јачина Вардар и со тие навијачи, па Вардар ќе биде она што е негде на меѓународна сцена, што ги гледаме полни стадиони со едно навивање френетично. Али, веројатно, фали многу нешта за да фудбалот и тоа навивање кај што кај нас рак рана да биде на едно високо ниво. Предпоставам, ова што го спомена за Вардар, важи и за Шкендија, важи и за сите други клубови. Па како не? Еве сега пак, јас ке се навратам. Фалангата во Штип беше прочуена, кај доди. Маймуните исто, Чкембарите исто, Војводите од Тетекс исто. Балистите се сега во експанзија, затоа што Шкендија, многу ги има, Шкендија е во една експанзија на успеси. Па сегде ги има. И како тие прави навијачи да не ги искористиме? Значи, некој не работи. Или не му одговара да биде со нив. Они кога тие ќе направат некој мал ексцес, они се вадат на нив, па тоа не е наше, не е ова. Не. Немојте да се вие делите. Кога тој навијач вас ви треба, или таа навивачка група, вие се правите да ја омасовите, да ги носите на туѓ терен, иако не им плаќате ништо. Да. А овде, како ќе треба инцидентот да се осуди, вие целата вина ја правите на навијачите. Па тоа не е коректно, не е фер. Не е фер клубот кон навијачите. Јас мислам дека сега се навивачите поголем, да речем, позитивен дел од клубовите. По мене. Може би грешам, али така. Јас лично, значи лично, би сакал да е така. Би сакал, значи, навивачите го имаат надраснато клубот. Лесно со клубот ќе излеземе на крај. Меѓутоа, што правиме сега, Вардар е казнет. Вардар е казнет зашто напишале ФФМ мафија. Не вие нешто симптоматично уназад години, кога дојде спонзорот на Вардар, пошто се знае дека има финансиски средства, веројатно и да ухне како магла, они го казнат 5 до 10 000. Да не е смешно, дали не е симптоматично? Но тоа го правеше и поранешниот председател, првиот, да кажем, ајде, Љубислав Иванов. Па, веројатно и нито се носи. Нито се носи. Па срамота прво е према Вардар. Ја другите клубови што прават некои поголеми инциденти, они вечно на удар се, затоа што викаш, ако го казнам, тој помалиот клуб, па тоа му е за издржување. А вака казната, за да ја покаже силата, де Шкендија, де Вардар, де Вардар, де Шкендија. Па срамота. Па. На најобичен гледаш, па ги во очи, кај го лечиш комплексот. Како беше порано, навивачите на Вардар викаат на авион, зико го кажува, да, казва да, Вардар. Да, да. Па, уште сакам, опрости, сакам да кажам, како таа сплотеност, како таа оданост кон националната репрезентација, тоа е нашата репрезентација, сите меѓународни надпревари на нашата репрезентација, толку посетеност, толку навивање, толку оданост према таа репрезентација, толку љубав. Како тогаш таа љубав може, иако катастрофа се резултатите, а на клубско ниво не може. А треба обратно, затоа што клубот е под рак. Репрезентацијата еднаш е годишно, клубот е секој дневно. Тука си се родил, тука живееш, тие ти се другари, браќа, род.
Така. Едноставно, многу е лесно да се уочи таа разлика. Сакам да споменам во воведот на оваа емисија, дека сакам да поразговараме малку за судиите и судењето како е. Значи, не одделив дел од фудбалската игра. Знаеме како беше порано, какви суди имаше. Меѓутоа, дали јасно ќе изгубив чувство на добар судија или не, заради тоа што се прават разноразни игри, шеми и така натаму. Имаме ли, ајде повторно, нека биде хипотетички, чесни и нечесни судијки нас во нашиот домашен фудбал? Одма, одречно, чесни. Чесни се? Да. Искрено да ќе ви кажам дека од никаков аспект, да не ме сватиш лошо, не е бранам таа судиска фела. Меѓутоа, судиите се па неколку класи изнад клубовите, изнад квалитетот на фудбалот, изнад. Прво, второ, може би е трагедија што Македонија има пет, ај сега да не бидам многу ригорозен, да речем 8 суди, ништо повеќе. Знаеш што е перосимптоматично? Кај нас години со години не се работи во базите, во општинските сојузи на подигање на судискиот кадар. Не може од сите аспекти да македонскиот фудбал се исклучиво базира Мечкаров, Ставрев, Ставрев, Мечкаров, Мечкаров, Ставрев, Ставрев. Со сета чест. Тоа се наши сега бисери на македонскиот фудбал. Меѓутоа тие се луѓе треба да одморат. Они само што не ги ставили на кадетите да судат. Па чекај, дали не може, са, јас дели не знам, дали не може Бартон, дали не може Марковски, дали не може Ецковски, дали не може Шулевски, кои штета се откажа, дел од тие суди, са, може некој ќе ми замери, не можам си, па треба да, судија се ствара кроз судење на надпревари. Ја ги гледам сега се по пет суди. По пет суди, секој, еве ги сите исти. И сега викаат полудиригирана ждрепка или ждрепка. Ние не можеме да најдеме толку. Ама видете, како е таа полудиригирана ждрепка? Ако за двата дерби се ставаат Ставрев или Мечкаров, а овие други ве што остана за другите. И што е најважно, сите судии што порано беа делегирани во есенскиот дел и во другите години, сега паѓаат на клубови кои предвреме клубовите или ние публиката ги гледаме. Мислам, многу прозирно. Они бараа нешто. Второ, судиска организација не треба да пристане на тоа. Иако е сервис на фудбалската игра. Зашто? Па се девалвира струката. Како е неповерење мене? Со ова јасно произлегува, друго сакам да кажам, дека до сега фудбалската организација, пошто нема здружение на прволигаши, апсолутно немала поверење во судиска. Зошто? Чим прибегнала на жребување, така? Значи, се сумњало до сега дека е нешто наместено, дека едноставно овај, се калкулирало, и сега за да се доближи до клубовите, еве ви полу жребување. Не е жребување. Тоа е фарса. Не ги гледате, јас са искрено... Не минува. Не минува ништо. Па не минува. Ако сака да намеси... Ама тоа е фарса. Веројатно и клубовите не веруваат во тоа. Него само минуваат. Ама нема кој да се избори за своите овај права. Тие се задоволуваат со 25 топки, со 25 тренерки. Едноставно чутат. Они за све чутат. Има многу средства што треба да се делат во тие клубови, никој не ги дели. Они се чутат, првенството си трае, зашто? Па делот тие функционери, кај што се представници на тие клубови, перо, тие се во управен одбор. Зар мислиш дека некогаш го поставиле, дајте ова, дајте ова, дајте ова? Не. Очевидно дека ваква е хаотична ситуација и во фудбалот му одговара некому. Па не некому, на сите тие му одговара. На дел, ајде да кажеме на дел. На управниот одбор може би, на челниците што се во... А на собранијето, перо? Ме што има собранијето? Перо, ама еве Англија, колку милионска земја, 60 делегати собрани и ние 112 имаме, перо. Ама друго се како да кажам, тие 112 делегати, да. Со што може да бидат купени? Како со што? Со една солидна плата. Месечно да бидат? Месечно. Па тоа е два пати оди на делегатска должност. Зборам за делегатите. Контролорите исто. И? Имаш ли престава? Можеме, мислам, ако знаеш, колкава е таа месечна плата? 15-20 000? Па не, викаат една добра пензија, најминимална е 12 000.
И 12.000 будем всеки месец. А зашто? Сите комунали и дома ке ги платиш, Перо? Так. Телефон, парно, струја, вода. Па што ти треба повеќе? Што ти треба повеќе? Ке прочиташ по светов, еднаш два пати. Па дел од нив редовно одат. Така? И? Па тие, тие ко гласа, тие собранија, кај нас е многу години уназад фарса. Па ти што очекуваш од тие делегати? Па тие ќе бидат прво против домашните дома, неголи да бидат против актуелниот председател. Уназад со сите, со сите председатели. Па нема, одека има корис. Одека сите бенефиции има. Познат во градот, познат во помалото место, никој не го бирал, анонимец е. Па замислете нешто. Градови кои што се Струмица, сега да не верглам во едни исти. Тетово, Штип, Битола, Кичо. Не, дозволете ми. Кажете ми која е таа, сите што ги читам делегатите, која е таа позната спортска личност? Знаете што? Делегат на собрание мора да биде спортски човек кој има свој педигре во градот или во регионот кај што живе. Кај нас нема. Тоа се анонимци све. Вика, од базата додиме. Која база? Која база? Кажи ми, која база? Тука е проблемот. Плејада, плејада, плејада на спортски работници кои јас ги познавам, затоа што сум тука во Македонија, штета да многу градови од Гостива, од Кичево, од Охрид. Па, Перо, да се прашаме, јас во една емисија кажав, дали кај тебе, кај други. Не затоа што треба со акламација да се донесе, не. Меѓутоа, може ли наши едини туристички центри и градови, кои имаат своје педигре на постоење, тоа е Охрид и Караурман, да нема лигаши долго години? Се разбира, на спортски план да влезе, така, ништо не се направи. Секој стране што дојде, праша, имате ли фудбалска екипа? Да. Нема. Какви центри, Перо, Куманово нема? Струмица нема, Кочани нема, Виница нема, Кичево нема. Па тоа е трагедија. Па како фудбалот? Како да го масовиш, како да го издигнуваш? Значи ли тоа, Гоце, нека доколку... Еве, постојниот председател нека... Не викам, нека треба да биде сменет или не биде... Значи, нека остане. Меѓутоа, ако сака да направи фудбал, треба комплетно од корен да почне. Од обштинските фудбалски центри. Да почне фудбал да прави таму. Апсолутно. Апсолутно. Значи, да не одиме... Ајде, систем на спревртена пирамида. Значи, центрите да ги зајакнеме фудбалски, лесно ќе делиме после до првата лига. Ке не се имаме обратно. Прва лига и како одиш надале, се се разводнува и немаме више фудбалски. Еве сега, за да ги задоволат, 2017-2018 вика, полека не брзајте, едноставно, ке има две лиги. Значи, сега нема да испаѓате. Значи, не правите инциденти, две втори лиги ке има. И са сите центри мирно и ке игра во втора лига, иако тоа кошта, нели? Јута, тука по мене се, искрено ќе ви кажам, не толку фудбалската организација сакам да ја оправдам, колку што се клубовите криви за се ова што е. Сите оние што се горе, они си чутат. Так. Друго, ние спомнаме делегати. Па пола од делегатите, тебе ти е добро познато, пола од делегатите во тоа собрание потекнуваат од центри кај што нема тим, нема лигаш, нема такмичење. Па каде одиме, ајде, Перо, кажи ми. Чив делегатите. А чив е? Чив делегатите. И сега му викаат, ја са случајно во оваа дискусија и во јавност, па вика, знаеш што, Панчев не може да биде, он нема база, он нема ова. Па каде ова раководство, дел од НИФ немаше база, бара од Штип, бара од Битола. Па после дојда. Не гледате дека дел од контролорите не се водат, тука живеат, тука се водат од друго место. Кој абсурд е? И на друга работа. Кој е тој што треба да му даде база некому? Ако јас не сакам да бидам во фудбалот, дај ми ти на база колку сакаш, не сакам да бидам во фудбалот. Го спомна Панчев, нели, наш најдобар фудбалот, меѓутоа, си се декларираше, човекот не сака да биде никаде. Све е во ред, јас го спомнав не затоа што сакам. Јасно ли? Него, перо, јас го спомнав затоа што многу го упоредуваат као па знаеш, нема база, па нема активност. Па сето ова што дојде до сега, немаше база одеднаш, како кокиќе никна. Јас Панчев го викам, ако ништо друго, неговата функција, ако некој правиш да бидат, што ја знам, почесни председател или почесни ова, па Панчев задоволи со сите, целиот ореол што го има, дека бил
на тој шампион, дека бил златна копачка, па и еден од најдобрите фудбалери, значи и се го прогласил фудбалер на векот, да нема место во оваа фудбалска организација, па е тоа е трагедија. Само кај нас може. Токму тоа сакам да кажам сега кога го спомнавме Витја Панчев. Нели, значи има личности во Македонија. Без оглед дали е фудбал, дали во било кој спорт. Значи не можеше да ден Зоран Хмилевски, кој што е 100 години во фудбал, како фудбалер и како тренер, да му речеш, ајде сега ти ќе полагаш за пролиценца. Не, ќе му ја дадеш таа пролиценца и ќе му се заблагодариш што направи за македонскиот фудбал. Еден Гоце Попев. Не може да дозволиш некој 20 годишен судија да го делегира. Каде те делегира? Тоа е посебна приказна. Што е најважно? Или, извини, или Дарко Панчев. Е, Дарко, ти сега немаш база да најдеш. Не, Дарко Панчев. Ти си легенда на македонскиот фудбал, покреден Мето, Кочевица, да не ги редим и сите, нели? Така, така. Јажеш, изволте, тебе ти е местото тука. Кај нас го нема? Вредностите да ги изгубивме. Нема. Па све што е вредно, све што е способно, све што е квалитетно, овде не може да најде... Одно почва, не? Така. Веројатно, не сакам, јас често употребувам, дека тоа само македончето го прави. За жал. Гоце, како во Србија е најблиски, ти често пати одиш така и Белград и натака? Еве са еден пример, ето, јас често одам и гледам што се дешава во регионот. Што ти мислиш дека Шукер имал база, цел живот живее у Шпанија? Еве го со акламација дојде. Таму седи Штимац, седат прославени фудбалери, тие знаат кој е рейтингот, знаат кој му се врските со сите функционери кои се сега на власт, посебно со Вилјар, кој е подпредседател на ФИФА, Шукер е со акламација, ама нема ништо. Еве го Савичевиќ доле. Јас додека играл, сум мислил дека нема предиспозиции да води. Еве го успешен, и мандатите му се прават. Кај нас на филмска лента. Второ, кај нас, симптоматично, 4 или 5 влади фудбалски се смениа, поправиме може више. Кај нас 7 генерални секретари отидоа. Па некој се прашува тоа што е Никулецот, затоа што тој по хиерархија е најголемо место во фудбалската организација. Тој е платен и тој треба едино да биде платен. Затоа што одговара за се. Кај нас 7 души, се му се најдоа некои разлози, ти не чиниш, ти не се смееш, ти си ова. Ова е трагедија. Зошто се насмеа? Кога те прашав, кога спомена случајно, некој 20 годишник да те делегира. Има нешто позади? Па, кај нас во судиската организација? Да, лично... Па ете, јас ќе ви кажам, ние сме едина организација кој постои еден судиски комитет, кај нас нема стручен совет, кај нас нема совет на анализа за судење. Тоа е монопол. Истите луѓе делегираат, истите луѓе анализираат, истите луѓе унапредуваат, истите луѓе се минуваат. Па што са? Точно е. Второ, во тој судиски одбор има 2 или 3, најме фајки за збор, кои немаат категорија за да бидат она што се, а камоли во едно од најстручните тела. Па тоа е трагедија. Трето, се измисли нешто што УЕФА го кажува, се она што остана вишок. А јас сакам и кажам, не затоа што патам по некоја носталгија на моја генерација. Сите тие што беа квалитетни во тагашна Југославија, и во Македонија, како суди кои има рейтинг, сите тие, за да ги отрасат затоа што не можат над нив да командуваат, ги склоније, измислија, не за нив, него за сите, вие ќе бидете ментори, ќе дојдат други. Па знаете дека имат и од контролори, не знаат да се подпишат име и презиме. Ама не знаат, бе, перо. А она што вредеше во смисол, ето, иначе, тука е овај Бундалевски, тука е Кировски, тука е Джоко Стојановски, бил меѓународен судија. Има и плејади такви, не затоа што припаѓаат на тоа, да речам, моје поднаводници време, него тие се преможат да бидат во функција на контролори, кај што можат да укажат, да поправат, да коригираат, да издигнуваат, него да биде ментор. Ментор е најлесно за да ја земеш таа такса, затоа што пишуваш неправилен наод, ќе се научи. Не добро со свирката, ќе се научи. Па не, тој треба, а намокај што е најпотребен. Затоа реков, мислам, Никулецот тука, не може оваа Македонија да биде со 5 суди. 5! И нема повеќе.
Što su onaj sudijski drug kadar? Što je najvažno, oni će odat za 2-3 godine ili 5, nema fajke za zbor. Ovije što se tako da rečem, vo Vrvot, Stavre, Mečkarov, što ponataka? Nije nemame pomladok. Ma ne se raboti, ma ne se raboti, Pero. Ti je del vo opštinite što rabotat, to gledat svoji interesi. Ti je se na 2-3 funkcije kao što zemat pari. Ja sakam da se našalam vo razgovore su sve. Od opštinite, bazik i vikat, od opštinite, i delo tamo od futbalska. Futbalskata organizacija je napravila filijala ili ekspozitura na Ministerstvo za socijala, politika i trud. Samo da se zema pari. Pa tako je, Pero. Samo pari. Ništa ne ga interesira. Ama totalno ništa. I su pravo, vikat prekćera je spomnat je Branko Davidovski koja je nareče Jagnaška brigada. Da. Pa to je tako. Nekoj da li go vrege ili ne, ja ne go zboram zato što ja ne sam. Evo, iskreno, bez dema. Ja sam sreken što ne pripagam tamo. Iako, ko potenciram, od 25 godine sam ostavio Makedonija, nepolni 3 meseci bev. Zato što sakat lugeto da manipulirat, sakat nečesni igri do kraj, sakat nešto što ne može da go naprat, jednostavno, ne gledam ja tuk. I na kraju krajeva, iskreno da ti kažem, nema motivi. Ali ostajte me mene. Ne koristam emisijata deka jas i svega nešto, nego jednostavno nema idnina. Vidi, samo ta fela, šteta. Šteta zato što Makedonija, od pamti veka, da ne gi spomnam, od Borče Nedeljkovski, do Trajan Ivanovski, do Perula Kostovski, do Tome Manojlovski, do Goce Popov, do Srezo Trpkovski, Plejada, Trajče Mađovski, Секогаш биле во врвот на Југословенско судеје. После доаѓаат и Джоко Цветковски, и Бундалевски, и Джоко Стојаневски, Кировски, Мирос. Многу од судиите. Може и некој кизумам не сакајки. Сега нема иднина Македонија. И секогаш добри судији, Перо. Чесно што е спомна, овие се супер судији. Мислам, баш јас што сум ги запамтил, прекрасни се и воспитани, стручно образовани. Меѓутоа не може да судат. Без свирка судија, без 2-3 пати во неделата да судиш до било кој турнир или пријателски, не се постанува судија, Перо. Дали во времето кога ти судеше, беше забрањето на судијите да даваат изјави, да дадат по емисии и така? Имаше ли таков кодекс? За дадената утакмица не се зборувало. Не, не за таа утакмица, него? Не. Воопшто е, судија да дојде во моја емисија? Не, не, можело да се оди. Тоа практикуваше покојни Марко Марковиќ. Тоа имаше една специјална емисија, кутак за спорни тенутак, и кога ќе одбере тој судија, таа била емисија кој сите судији сме страхували во понеделник. Затоа што тие се големи стадиони, имаш добра прилика да ги снимиш тие спорни моменти, и Марко Марковиќ бил еден авторитет, кој ние судиите, дур не помине таа од 7 до 7 и пол на вечер у понеделник. Нема, не, не, не. Па морам да ти кажам, пре од Марко Марковиќ сме се плашиле, него од контролорот. Тој што ќе каже Марковиќ, тоа било закон. А иначе, во други емисии, кај што имало на ниво на Југославија... Ја гледав таа емисија и ја чекав и јас, да ти кажам, особено кога... Па, јас со еден твој колега, му дадов идеја, му дадов, не затоа што ја, него... Реков, дали ќе може во Македонија, мада нема агли за снимање, нема стадиони. Не може. Кај што може, затоа што ние немаме емисија која во понеделник ќе се прикажат тие спорни моменти, седоставно да не ги прават нити клубовите, нити фудбалската јавност во заблуда, дека тој судија XX судел слабо или судел добро. Мада ќе кажам, судијскиот кадар е изнад фудбал за 3 класи. Али не докажа. Лова идеја да се направи такво нешто, меѓутоа не постои можност за такво нешто, треба најмалку 3 камери, 4 да фатат момент. Да, ама и висина нема, и нема трибини, нема ова, не обезбедено е тоа, се јасно ми е. Јас пред некаде 2005-2006 година, значи во еден спортски преглед што го правев на една телевизија, имав рубрика во спортскиот преглед, има спорен момент, меѓутоа беше многу тешко, и морав да го напуштам тој. Во првата, втората емисија, после тоа морав да го напуштам, бидејќи беше неизводливо. И верувам. Заради тоа што и јас дојдов до ситуација само да инсинуирам дека е пенал, а не можам да докажам. Така. Веќе е непристојно да направиш на таква емисија. Како и да е,
Гоце, како фудбал не очекува, сега сме, ајде не ги измешам ја сега работиме, како в клубски фудбал не очекува до крајот нова првенство и понатаму? Ништо, кај нас е најлесно да се игра. Еве ќе ти кажам зашто. Секое првенство... Затоа ми се допадеш кога со година... Секое првенство, однапред перо се знае првите 4 места. Еве, со години. Со години. Работнички, Шкендија, Вардар, тука ќе се умеша некоја Силекс и Ренова. Точки, точки, сите. Сите тимови што се од натаму, дали е тој трокружен, двокружен, четворокружен... Колку сакаре? Све е исто, перо. Еве и сега се знае. Еве и со купот се прават. Така да кај нас нема нешто што може. Се се види чија дома. Па нема, е па. Секој проблем. Сега ако викаме дека негде иако во цел регион е фудбалот налик на Македонија. Може би 4-5%, ајде 10% подобар ради стадионите, ради амбиентите, зборувам Хрватска, се уште тие стадиони се задржа. Србија, се уште тие стадиони. Црна Гора, мислам тие стадиони што беа во на сојузно ниво поголемите градови, да, Нишич, Титоград, така. Кај нас домашното првенство не ти дава база или првенството не ти дава база за квалитетни играчи, оти првенството не ти е квалитетно. И ти нон-стоп земаш од иностранство. Од иностранство дел од играчите, не сакам воопшто да критикувам работата на Ангеловски, не е тој мој домен или едноставно не е емисијата. Меѓутоа и него го сваќам што он таму ги зема, а пола од нив не играат во тие клубови. Пола од нив не играат. И кажете ми, кој е тој квалитет што Македонија може да го задржи или да го подобри пласманот? Да го задржи не може, меѓутоа, ама има една друга работа, господи. Сега ќе се сложи со мене. Тие дечиња од Металург, што беа казнети лани преклани колку кога да. Суспендирани од Металург, за тоа што се ја бараа платата, така? Така. Фудбалска федерација не ги ослободи, туку донесе некоја казна, во Македонија се суспендиран, во странство не си суспендиран, така. А ти го за репрезентација нема да биде суспендиран. Така. Ја пропарвам таква казна во мојата кариера новинарска, а од друга страна, истите тие дечиња на кои што им изрекува таква казна, сега ги фалат, бидејќи влекла со млада репрезентација на Европско првенство. Така. И сега, најди, не за што викаме, како фудбал правиме. Истите тие деца требаше да играат во Металург. Во Вардар, во Шкендија, во... Значи, некаде за да имаш кого и да гледаш. Перо, имаме ли ние синдикат на фудбалери? Имаме што ке... Ба, тоа е формално. Тоа е формално. Него поценувам ја Чумбев. Чумбев е 10-15 години надвор. Они го најдоа тука за да има нешто на папирот и веројатно УЕФА, ФИФА бара дали се сите комисии застапени. Па, чии интереси брани? Кој играч до сега добил, како во случајот Металург, нешто што играчот е застапен од синдикатот, или има адвокат, или има... Баш тоа. Второ, кој играч, кој судија, перо, судија зборувам, е во управен одбор членови уназад 25 години? Нема. Кој судија е дел од тоа? Нема, перо. Па како да ги избора своите права? Кој е тој што ќе го добие своето право? Еве, како овај младиве играчи на Металург. Па тоа е декаденција на фудбалот. Гоце, колку членови на управниот одбор на фудбалска федерација познаваш? Па, 3/4. Ево, искрено. Може би е голема бројката, али за жал се тие. Мата Станковски, Светло Станковски. Илчо Георгиевски. Он е председател, нели? Добро, па, добро. Толку. Член на управен одбор. Толку? Толку. Па порано можеш ли тако нешто? Па порано беа членови кои што се знае. Ама и имења нешто. И имења беа. Така. Мада и тие што ги ставам. Е битно. Во ред, се сложувам. Од Сетинов, од Оджаков, од Најдовски, од Станојкович, точно. Меѓутоа и на нив не им се даде. Повеќето ги носеа како огледало, како фарса да кажат, еве ставивме ние фудбалски имиња, неголи да ги употребат во функција за корист на организацијата. Е, сега те прашам, дали си за... Имаме уште 7-8 минути. Тегнахме. Епа, кај нас футболки, никогаш така, не докажани. Дали се за фудбалска, за управен одбор, кој што ќе го сочинуваат бизнисмени, односно менеджери, па и нека не се фудбалски имиња? Прво прашање. Второ, дали се за управен одбор кој што ќе го сочинуваат само фудбалери бивши, или за некој измеѓу?
Па ја сега чинам, малку годините го чина своето. Мислам во еден напис кај тебе, јас го имам кажано и веројатно ќе се повторам, дали во ова студио или кај тебе во кога пишуваше во спорт. Јас јасно кажав, тогаш имав и така визија, и таа визија јас ја земав, ушто кога судев, повеќето слушав како се организира клуб, неголи фактички како утре ќе судам, не подценувајќи го тоа дека било лесно, али во секој случај повеќе уча. Мојата замисла, јас сум ја кажал и во тук, незамисливо во оваа мала Македонија, секој управен одбор мора да има една добра, добар состав, тој е 11 или 12 члена или 13, 7 до 8 јаки стопанственици. Андреј Јосифовски, 1. Хари Костов, 2. Живко Мукаетов, 3. Фершпет, Наков Штерио, 4. Минчо Јорданов, 5. Ајде спомни ми некој, уште двајца. И тука би ги ставал од ова што е врвни фудбалери. Тие никогаш не би се мешале кој ќе игра, дали ќе игра. Они ќе носат пари, слушни ме, Перо. Овие фудбалери кои ќе имаат свој стас и глас ќе бидат како меѓународна врска меѓу она познанство, УЕФА, ФИФА, федерација и така. Сусрети се и тоа ќе биде. Што, стопанствениците? Едниот ќе биде обезбедени патувања, другиот хотелот, третиот со. Па сега еве едно прашање. Ти убаво, ја сакав пред тоа да го кажам. Кога во оваа самостојна Македонија се направи таков управен одбор? Него се живееше само од парите од УЕФА ФИФА. Едно раководство, едно, тоа се 4-5 раководства. Дзинго, Ламбер Нудов, Хари. И толку. И толку. Ниеден, јас во оние извештаи, што се на собранијата, не видов дека тој од управен одбор донесо 300.000 евра, овај 200, овај 300, знаеш да нешто. Само се живее од тоа што носи ФИФА, УЕФА. Па секој ќе раководи со тој фудбал, Перо. Па кој од овие, кажи ми кој? Во сите раководства никој не донесе динар. Сите сакаат да патува, зашто? Затоа што фудбалската организација нарочно сите овие години е страшно богата. Претекуваат парите. Така да сите се грабаат. Затоа се тие кај нас собранија викаат секоја година, аха, такви собранија. Па кој во оваа стварно богаташка организација неке сака да биде и да екзистира секој. Има одговара. Кажи ми, наместо да се прави оние 3-4 стадиона кои што се градат сега, нели, хетрик програма на УЕФА. Да. Тоа беше договор да фудбалската федерација ги направи терените и осветлување тоа. Така. Не грешам, а се друго трибините требаше ги направи локалната самоуправа. Можеше ли да се трне малку пинеко? Ако за сето тоа требаше 2-3-4 години, можеше ли стадион по стадион да се прави федерацијата? Сега ќе го комплетираме во Струмица стадиона за да добиеме еден стадион меѓународен, уште еден. Па утре ќе го правиме во Битово. Така. Па третата година ќе го правиме во Прилеп. Така. Не знам, значи, ајде, нафрлам сега, ама ни тоа барам што е по-паметно. Многу добро кажуваш. Барам што е по-паметно. Па вири, на времето Беласица, кој водеше покојни Таковски, так. Како е направил, што е направил, викаат, Шура му беше Љупчо, како и да е, еве го човекот отиде, остави стадион, горе-доле прекрасен за Струмица, со рефлектори, со седишта прв. Так. Арената е втора, еве сега Штип добива трет. Се прашувам гласно, денеска слушам на вести, дека ќе се прават стадионите Драчево, Кочани, Турново. Зашто некој не се сети една најголема населба, скоро како град Аутокоманда, еден прволигаш и еден второлигаш, долго години не се прави на Металург стадион. А прекрасен терен. Ама прекрасна населба. И прекрасно место. Прекрасно место. Па што не се сети на Аутокоманда? Дали некој нема сенс да го направат? Ете, тука е таа способност што може да произлезе да цела инфраструктура на Македонија таму кај што се најнеобходни стадионите. И дел кај стадионите, кај што, да речем, изумреа како фудбалски центри, сега малку и Бора Ситовелес го направија малку, сете други стадиони што беа вака, што личеа, се руина. Се руина. Нема ништо. Жално е. Тоа е штета. И затоа сега
Реков, се правиме ние 400 година, меѓутоа веќе 2-3 години ги правиме и дали локалната самоуправа има пари, нема пари, кај се, што се и така натаму. Јас не верувам дека некој ќе се направи тие трибини. Искрено не верувам дека ќе се направи тие трибини. Ако они сакаат да направат убав стадион. А еден Велес, еден Штип, еден, каже ги, Коча Никичев, Охрид, заслужуваат убави стадиони. Па еден пример. Не може еден Сурдулица, мислам дека нема ни 3000 гледачи, овај расселение. Стадион со светло, со трибини има, да нема Битола, да нема Прилеп, да нема Велес, да нема Кичево, да нема Тетово. Така. Па Тетово да се стават рефлектори. Па тоа ќе биде празник за фудбалот. Тоа израснува више. И тоа потребен му е. Има Ренова, има ова, ќе оживе може и Љуботен. Така да на некој начин, едноставно, некој му одговара така, за да се на друг начин правда. Гоце, јас ќе мора да ја прекинам емисијата, ние како се залетовме? Никако проблем. Колегата Дардан ќе почне да се да ми влегува во студија, ќе речеме. Ќе наставиме во друга прилика. Јас ти благодарам што прифати. Никако, со задоволство. Да бидеш мој гостин и покрив обрските што ги имаш. Ова и не те испуштам, секогаш ќе ти имам за драг гостин во оваа емисија. Има што да кажеме кога се однесува за фудбал. Ти благодарам, нам се чест ми беше да ти гостува. Благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше емисијата Арена, мој гостин Гоце Попев, јас сум Петар Јениковски, се гледаме по 7 дена.